Наскоро три нови публикации за културното наследство на Штип. Во моментов Заводот Музеи интензивно работи на дела во склоп на програмата за издавачка дејност, чија цел е поголема промоција на историјата и материјалните добра на градот. Работиме и на проектите во делот на издавачката дејност со објавување на публикации за Исарот, Баргала и театарската претстава Маруша. Потоа се работи и на неколку изложби, на нивна подготовка, како и на изложбата на Борислав Трајковски, која ќе се реализира во Софија. Во меѓувреме течат активностите кои се во склоп на програмата за работа на институцијата за оваа година. Работиме и на археолошките истражувања во близината на Криви Дол, се работи на конзервација на икони, иконостасот, царските двери од црквата Успение на Пресвета Богородица, се работи на рекомпонирање на нумизматичката поставка. Исто така, наскоро треба да заврши и уредувањето на дворот на црквата Свети Спас во Ново Село, каде дотраените и искршени плочи се заменуваат со нови.